Советот за етика во медиумите во Република Македонија е саморегулаторно тело со мисија и цели да се унапредат и заштитат професионалните стандарди и етиката во медиумите во Република Македонија. Основан е во декември 2013 година и има 46 членки од редот на медиумите и здруженијата на медиуми. Советот за етика верува во држава во која обединетите, доверливи и одговорни слободни медиуми работат според највисоките професионални стандарди, обезбедувајќи квалитетни информации на информираната и вклучена јавност. Европската комисија во својот последен извештај ја нотира важноста на работењето на Советот за етика и неговата улога во саморегулацијата на медиумите. Клучни конституенти на Советот се медиумите, членките на Собранието, поединечните новинари и новинарски здруженија, студентите по новинарство, владата, судството и правниците, локалните граѓански организации, меѓународните политички и граѓански организации, како и вработените, одборите и општата јавност.